Општина Новаци ја продолжува традицијата долга 21 година како домакин на Пелагониските културно-научни средби. Како резултат на оваа научна манифестација низ годините произлегува многу трудови и научни зборници. Градоначалникот на Општина Новаци Стефче Стефановски како домакин свечено го отвори овој настан и на присутните им порача дека Општината секогаш ги поддржувала и ќе продолжи да ги поддржува и во иднина. Овие средби имаат традиција во Општина Новаци веќе 21 година и оваа традиција ќе ја продолжиме и понатаму. Особено се значајни од три аспекти, и тоа: истражувањата во областа на културата, историјата и книжевното творештво, презентација на научни трудови и афирмација и поддржување на жените автори и младите дејци, истакна Стефче Стефановски, градоначалникот на Општина Новаци. Оваа година на Пелагониските културно-научни средби беше доделена наградата Повелба за животно дело на професорот доктор Златко Жоглев и наградата Златен клас за македонскиот вознес постхумно на поетот Панде Манојлов. Исто така беше направено и кратко представување на застапеноста на Блаже Конески во основното училиште Славко Ломбарковски во Новаци. Средбите за прв пат беа организирани во 2001 година и досега учество зеле голем број научни дејци. Домаќин е Општина Новаци затоа што скоро сите научни дејци се попотекло од овој крај. На средбата се презентираат трудови од областа на историјата и македонистиката, посветени на културно-историските и духовни вредности на Општина Новаци, но и другите населени места кои ја сочинуваат географијата на Пелагонија. Покровител Општина Новаци и Македонското научно друштво од Битола.